Работилницата јавно ќе биде објавена на нашиот ПХВ YouTube канал, како и сите други работилници до сега, може таму да ги најдете. Ние линкот го објавуваме редовно на утрешниот ден на сите работилници. Никој друг нема право да ја снима работилницата освен нас. Ќе ве замолам да бидете на мјут кога не зборувате, како што ви спомна Александра. Не користете лажни имиња за учество во работилницата, затоа што исто така за 10 проследени работилници следат благодарници. Доколку сакате нешто да прашате, може да го кренете вашето виртуелно раче и доколку процениме дека непристојно се однесувате, ќе бидете отстранети. Да кажам сега збор 2 за ПХВ програмата. Таа е програма наменета за млади која трае повеќе од 20 години. Во програмата се случуваат многу работи, но во главно се активностите кои се предвидени со обуките кои што ги поменуваат младите, има менување на нивната дневна рутина, поттикнување на активности во заедницата, зајакнување на лични капацитети, пронаоѓање на проблеми и решавање на истите од самите млади волонтери. ПХВ програмата течеше поинаку пред короната, стануваше збор за подруга динамика со физички активности. Меѓутоа, поради короната, за да ги заштитиме нашите волонтери, одлучивме да програмата премине на онлайн модел. Тоа што е сега, уствари од нашиот тим, 24 инструктори ќе реализираат 40 работилници во 2021 година. Секој четврток во 20 часот, денес е 29-та работилница. Според различните експертизи што ги имаат нашите инструктори, имаме поминато и поменуваме различни теми, а тоа до сега беа се извинувам, вештачка интелигенција, позитивни вредности, човечкиот импакт врз животната средина, имавме вовед во психологија и остануваат уште многу други интересни теми кои што прво треба да ги поминеме. Една таква тема која што ќе третираме денес е поим за конфликти, видови и мирно разрешување на истите. Незе ќе одржи инструкторката Сузана Чудлиновска. Таа е професор по мир, толеранција и заштита, ПХВ инструктор од 2009 година и таа верува дека највисоката форма на успехот е среќата. Како прво очекување ми е дека работилницава ќе биде супер од страна на Суза, затоа што и таа е супер човек, така да повели Сузана, подиумот е твој, да кажам. Добро вечер на сите. Благодарам на Мухамед за убавото представување. Посебна благодарност до Мартин, ми се чини, кој што го изработи видеото со кое ја промовираше оваа работилница, кое што е навистина кратко, но многу штосно и посебно интересно со тоа што во видеото успеал да сподели дури една паметна порака, да не влегувате во конфликти, бидејќи секој проблем може да биде решен. Така што на некој начин дали вовед во мојата денешна работилница и во денешното наше дружење. Можеме да почнеме со очекувањата. Јас верувам дека секој од вас, кој што се приклучил, знаете, можете во чат, може со кревање на раче. Значи имаме Ѓоко, Леа, Ѓоко праќа линк, Марија пише. Марија Павловска, колку видови на конфликти има и кои се тие? Мартин, справувањето со конфликтите. Сара Секуловска, како да го зголемиме нашето ниво на толеранција за да избегнеме конфликти. Кои се причините поради кои настанува конфликт, прашува Марија Павловска. Марија Силјановска, технички како да избегнам конфликт. Ана Марија ја интересира дали конфликтите се класифицираат според нивната тежина комплицираност. Тина, начини на справување со конфликти.
Дали конфликтите се разликуваат според нивната тежина? Начин на справување со конфликти? Ѓоко, да си поминам убаво и да научам какви видови конфликти има. Марко прашува дали треба почесто да ги избегнуваме конфликтите или не. Алекс, корисно поминато време. Уф. Дали има уште некој? Јас мислам дека е доволно, поприлично работа, можда и нема да стигнеме супер. Благодарам, Мухамед. Това се вашите очекувања од работилницата. Секако јас, кога се подготвував за работилницата, си поставив своји цели со оглед на времето кое што го имам на располагање. Значи, за оваа работилница мои цели се запознавање со поимот конфликт, за оние на кои што не им е познат, причини и извори на конфликти, стилови или техники за разрешување на конфликтите и проширување на знаењата поврзани со конфликтите за оние кои што веќе некакви познавања имате или еве можеби одговарање на вашите прашања кои ги поставивте и кои ве интересираат. Те молам, Мухамед, следниот слайд. На овој слайд се наоѓа само еден збор, конфликт. Јас ќе ве замолам да погледнете во слайдот и во чат да напишите или со кревање на раче, кога ќе го погледнете зборот конфликт или прочитате, што прво ви паѓа на памет? Првата мисла или асоцијација која ја добивате кога ќе погледнете конфликт. Значи имаме недоразбирање, несогласување, расправија, можност за подобрување на работите, страф, кавга, проблем, несигурност, повеќе страни гледишта, некој друг, физичка пресметка, насилство, караница помеѓу две лица и повеќе, значи ако завршивте, се гледа дека ние се разликуваме од другите луѓе, бидејќи вообичаено според научниците, кога ќе се спомене терминот конфликт, поимот конфликт, 90% од луѓето помислуваат на војна, на вооружен конфликт или вооружен судир. Нешто што на 17-та работилница го спомнуваше Дарко Јорданов кога зборуваше на тема основи на меѓународно хуманитарно право. Меѓутоа, точно поради тоа јас вечерва се одлучив да се осврнам на нешто друго. Значи имаме пак караница, физичка пресметка, насилство, недоразбирање, исплашеност, вашите асоцијации од чатот продолжувам да ги читам. Јас вечерва ќе се осврнам на конфликтот како дел од нашето секојдневие, бидејќи за жал денеска конфликтните ситуации се дел од нашите животи, до тој степен што некогаш
доаѓаме во судир или во конфликт и со личности кои ни се многу драги, или самите личности доаѓаат во таков конфликт. Затоа мислителите, научниците се поделиле во групи во поглед на тоа што представува конфликтот, колку видови на конфликти има или од каде произлегуваат конфликтите, зошто доаѓа во конфликти и слично. И најкарактеристичната е поделбата, најпозната е поделбата на 3 групи, според кои, според првата група, до конфликтот е болест на современото општество. Според втората група, до конфликти доаѓа тогаш кога сите луѓе не се во можност подеднакво да ги исполнат своите права, желби или потреби, додека според третата група, конфликтите постоеле од настанувањето на човештвото и ќе ги има, ќе бидат присутни и ќе постојат се до тогаш додека постои и човештвото. Јас нема да ве прашам вас, јас ќе извлечам заклучок. Забележувате дека сите ваши асоциации на поимот конфликт се со негативна конотација. Така приметивте, јас ги читав, меѓутоа, проблем, кавга, несигурност, страв, караница помеѓу 2 или повеќе лица и така натаму. Значи, скоро сите ваши асоциации се со негативна конотација. Зошто е тоа така? Може би од самото потекло на терминот. Следниот слайд, Мухамед, те молам. Значи, потеклото на поимот конфликт е од латинскиот збор conflictus, кој што означува неусогласеност или несогласување. Велам и неусогласеност затоа што некогаш не мора да значи дека е судир, кавга или нешто слично, едноставно разидување или неусогласеност кое што постепено преминува во конфликт. Дефиницијата која што јас ќе ви ја представам вечерва е дефиниција која е најопшта и најсеопфатна дефиниција со која се дефинира конфликтот како несогласување, судир или спор помеѓу 2 или повеќе лица или страни. Значи нешто што реков најопшто и најсеопфатно. Зошто? Затоа што до конфликти може денеска да дојде во сите сфери, во сите области на нашето живење и комуникација. Почнувајќи, например, од конфликти во семејството, конфликти на работното место, може би конфликтни ситуации во љубовните врски, потоа конфликт во заедницата, конфликт во соседството, конфликт во односите со другите луѓе, па ќе ви кажам понатаму примери, дури конфликт кога ќе одиш да се најдеш во некоја институција или во ситуација во кој што значи сме дошле во судир со некоја друга страна. Ќе ве замолам да наведете примери за конфликти од вашето секојдневие или некој конфликт, нешто што самите вие сте го искусиле. Значи, ако не ви е тешко, верувам дека секој од вас во дадена ситуација дошол во некаков конфликт или судир. Би било убаво овде, еве како пример за понатаму, да можам да продолжам, да споделите со мене 2-3 такви ситуации. Има некој да сака да сподели? Суза, имаш во чет неколку напишани, може да ги прочиташ? Во чет напишаните се насилство, недоразбирање, конфликт со врсници, Алекс, на улица, на пешачки премин,
со родители во групи на Вибер. Да, тоа е значи за Ѓоко пишува секојдневно со брат ми. Значи секојдневно со брат му доаѓа во конфликт во судир, веројатно за разноразни прашања и ситуации. Марко конфликт со тетките од студентски прашања. Марко, тој конфликт е стар 45 години откако јас бев студент. И така да... Значи, што се вика, 2 дена сум на факултет и одма мораше да се скараме. Значи, нема можност да помина. Без конфликт, нели? Нема можност. Мухамед те поздравува дека тоа се војни, Марко, веќе не е конфликт, војна која е како е, мислиш, Мухамед, војна без употреба на оружје, нели? Се надевам. Некако вооружен судир. Некои работи не се менуваат со студентски прашања, да, конфликт на шалтер, судир на сваќања, да, вербално оружје, точно така. Мартин има кренато рака, Сузе? Мартин... Повели Мартин? Па, поточно пример кога сум со другарка, конфликт да и објаснам дека пример по некој момче трча без врска или како слепао, но упорно да не ме слуша, аз стално ја советувам пример, гледаш дека не ти посветува внимание, тргни се од пример, не го регистрирај. И она, да, ама нешто, знаеш, не е лесно. Така ти враќа. А зашто? Зашто не знам, и тоа ти одвика не навлегој во конфликт кога гледаш дека не те слуша, едноставно тргни се, продолжи си ти со животот, не ја советувај низа. Фала ти, Марко, многу. Да, благодарам, да. Мартин погреши, ама не е страшно. Фала ти, Мартин. Враќајот во Скопје, конфликт со моите родители за враќање дома и големо време поминато надвор од домот, Марко. Супер, ова малку ќе го дискутираме понатаму. Друг некој дали има да сподели или да одиме понатаму, Мухамед, следниот слайд. За овие конфликти кои што ги наброивте и спомнавте, дадовте своји примери, секако постојат одредени причини. Причините кои доведуваат до конфликти се групирани во 3 извори на конфликти, и тоа ограничени ресурси, незадоволени базични потреби и различни вредности. Еве, овде имаме прилика да го спомниме, ќе го споменеме и примерот на Марко. Во ограничени ресурси, како што можете да видите, ставивме време, пари и својина. Всушност, тоа и се најчестите ограничени ресурси, поради кои доаѓа до конфликти, да паче и за некои од овие конфликти ограничени ресурси, например нафтата, се водат и војни, и тоа по 10, 15 и 20 години и се уште траат, значи, во зависност од тоа од колкава важност е ограничениот ресурс. Зошто како ограничен ресурс времето? Времето ни е на сите драгоцено. Денеска и кај нас е се поприсутна поговорката времето е пари, на некој начин и оди заедно со парите, меѓутоа времето е ограничен ресурс затоа што сите ние во 24 часа кои ги имаме на располагање, имаме своји планови, обврски, нешто што треба да го сработиме или сме испланирале да го сработиме. Затоа велиме дека времето е ограничен ресурс. Некој спомна пример кавга на шалтер. Ми се чини, еве ке јас истиот пример ќе го споменам во време како ограничен ресурс, доколку се наоѓаме во комуналец со намера да платиме сметка за комуналии, секогаш во редицата се најдува некој паметен, кој што, како што спомна Маја, мисли дека онаа жолта линија служи за да си провери патиката дали му ја собира во жолтата линија, ја поминува линијата, оди напред, плаќа и нормално во редицата има луѓе кои што може би реагираат на таквата постапка, затоа што секој тука дошол со одреден план и на секого времето му е драгоцено.
Зошто парите? Парите се ограничен ресурс за поголемиот дел од луѓето. Има еден дел на планетава Земја кои имаат огромни количества на пари, има огромен дел кои располагаат со мали количества на пари и поради тоа неретко парите се ресурс кој што е ограничен и затоа најчесто станува причина за конфликт, односно за судир. Можеме да направиме или многу често има и судири поради комбинација во кој што причината е комбинација од времето и парите. Например, ви требаат нови патики, вие сте ги избрале патиките, меѓутоа вашата мајка нема време или нема земено плата, нема пари за да појдете да ги купите патиките. И нормално тука доаѓа до конфликт, односно до судир помеѓу вас и вашиот родител. Својина е ограничен ресурс, сите ние имаме нешто што е само наше, нормално сме си го купиле, го користиме или сакаме да го користиме и чисто како пример, еве, некој напиша тука дека секојдневно се карам со брат ми, зошто? Може би брат му ја облекол неговата блуза денеска, планирал и тој да ја облечи за во училиште и доаѓа до конфликт. Незадоволени базични потреби е извор на конфликти, кој што исто така е многу чест извор на конфликти и во нашето секојдневно живење, меѓутоа некогаш и како извор на конфликти помеѓу државите. Овие причини се поделени во две групи, во биолошки потреби и психолошки потреби. Биолошки потреби се секако најчесто е храната, меѓутоа и тука може да спаѓа и облека, материјални добра, покрив над глава, не секој има, некогаш и моторни возила, автомобили и така натаму. Додека во психолошки незадоволени потреби, денеска веќе можеме да набројуваме огромен број на вакви потреби, со оглед на тоа во каква состојба се наоѓаат луѓето во светот воопшто. Психолошки потреби, потреба од љубов, потреба од припаѓање, потреба од семејство, поддршка во семејството, желба за успех која што е незадоволена, желба за напредување во работата, меѓутоа не може да се исполни или нема сили, планови кои што не сме успеале да ги оствариме, сме планирале да завршиме факултет, немаме пари и можности да ги завршиме и тоа се одразува на нашата натамошна мотивација и психа. Значи, тука има навистина голем број на незадоволени потреби кои што се може да се претворат во причина за конфликти со луѓето или со средината на работното место и слично. Третиот извор на конфликти ја сочинуваат причините кои што може да предизвикаат конфликт, а кои што ги нарекуваме различни вредности. Што значи различни вредности? Различни вредности значи да секој од нас или како секој од нас ги гледа, односно гледа на одредени работи. Тука би спаѓале разлики во размислување, разлики во убедување, нашите приоритети. Јас мислев како пример да спомнам нешто друго, меѓутоа некој од вас ме поттикна со родителите кои што бараат да се врати, кој беше Марко, ми се чини беше, да, конфликт со моите родители за враќањето дома. Значи, Марко, твоите родители сметаат дека нивно убедување и размислување дека времето поминато надвор треба да биде пократко од времето поминато над книгата, веројатно. Вие имате тука различни убедувања, во исто време може би се и различни приоритети, заради тоа што твоите родители даваат приоритет на нешто друго, на може би учењето, факултетот и слично, а твојот приоритет е времето поминато надвор со другарите,
со пријателите или во зависност од тоа каде надвор го поминуваш времето. Може да одиме понатаму, Мухамед, следуваат 2 видеа, ве молам, кратки се многу, да ги погледнеме. Yo, did you use my loofah? What? No. Why? Ew. It's soaking wet. You're the only one that showered today, and it smells like your body wash. That's weird. I would never do that. So it's. Oh, the game is starting. The game is starting. When facing interpersonal conflict, human beings are primed to respond with fight or flight. Rarely are either of these appropriate. Благодарам. И погледнавме видеата. Мухамед, може на претходниот слайд да се вратиш? Да, благодарам. Извори на конфликти, споделивме примери, погледнавме 2 кратки видеа, дали може да напишите или да ми кажете поради кои причини е дојдено до овие конфликти. Што мислите? Алекс, немање комуникација, да. Ниту разбирање, точно. Во првиот случај, значи со Том и Джери, нема меѓусебна почит Сара, до всушност осуда пред време, добро, во едниот, имање различни вредности и верувања, да, различно размислување, немањето желба за делење, може и тоа. Значи се вратив на овој слайд за да ви кажам дека видеата кои што се пуштени, кои што ги видовме, всушност опфаќаат повеќе причини од овие извори на конфликти. Том и Джери имаат ограничен ресурс, едно јајце, го сакаат двајцата и поради тоа доаѓаат во судир, односно во конфликт, но може причина да бидат и незадоволените биолошки потреби, двајцата да се гладни во исто време и да сакаат да го изедат јајцето, после, односно испадна пилето, а да не можат. Во вториот случај, значи, немањето желба за делење. Во вториот случај станува збор за судир поради своина и точно некој од вас напиша, и Тина ми се чини имање различни вредности. Значи, сунгерот за туширање е сопственост на едниот од цимерите или ако се браќа од браќата, со тоа што тие имаат различно размислување за тоа тој сунгер дали може да го користи и едниот и другиот или треба да го користи само еден. Значи, многу е важно да знаеме дека она што го гледаме и слушаме
никогаш не ја дава вистинската слика за конфликтот и причините поради кои до тој конфликт дошло. И самите вие напишавте различни причини. Така секој од вас, од своја гледна точка, ги наведе причините за конфликтот. Меѓутоа, многу е важно, повторувам, да знаеме дека не секогаш она што ќе го видиме или слушниме ја создава реалната слика за конфликтот. Доколку конфликтот е од поголеми размери и доколку ни е важно да биде решен, личноста со која е конфликтот, со која сме дошле во конфликт, ни е битна или ситуацијата е важна, тогаш мора да најдеме начин да го решиме конфликтот, а за да го направиме тоа потребно е да откриеме кои се причините поради кои до тој конфликт дошло. Мухамед, те молам следниот слайд. За да откриеме кои се причините поради кои дошло до конфликтот, можеме да извршиме, односно мораме да извршиме анализа на конфликтот, а тоа можеме да го направиме преку концептот на така наречената санта мраз. На овој слайд, на левиот дел од сликата, поставив фотографија од санта мраз, не случајно, не дека вие не знаете што е санта мраз, туку за да ве потсетам како изгледа сантата мраз. На фотографијата можеме да видиме дека сантата мраз всушност има видлив дел, она што се наоѓа над површината на водата и кое што ние го гледаме, кој што е мал во однос на нејзиниот дел, кој што се наоѓа под површината на водата и кој што е најмалку 2 пати поголем, но за нас е невидлив, бидејќи се наоѓа под површината на водата. Кога сакаме да правиме анализа на конфликтот, значи на десната страна импровизирана санта мраз, на која што малку ми е и трдулаво нацртана, ама не е многу битно, на која што на горниот дел, значи гледате исто, е помал, ги запишуваме видливите причини за судирот, она што го гледаме, што е очигледно, поради што она што сме го кажале во конфликтот во судирот, сме го изразиле со зборови, со гест, со постапка и слично, додека на долниот дел од сантата мраз треба да ги напишеме невидливите причини. Она што не се гледа и кое што гледате е 2 пати повеќе и поголемо отколку она што е видливо кога станува збор за конфликтот. Видливите причини се видливи и многу лесно е да ги запишиме и едната и другата страна или само ние ако ја правиме анализата. Многу е потешко да се пополни вториот дел од сантата мраз и што е тука многу важно, јас сакам да ви нагласам, дека кога ги наведуваме невидливите причини, многу е важно да бидеме искрени, реални и отворени. Тоа значи дека не треба да во ниеден случај да бидеме субјективни, не смееме да размислуваме субјективно, дека мора да го кажеме она што не ни се допаѓа, можеби ќе го кажеме она што другата страна не сака да го слушни, или е непријатно да му го кажеш, ама мора да го наведеш да го кажеш, но за да дојдеме до вистинската причина, за да дојдеме до разрешување на конфликтот, до судирот кој што сакаме да го решиме. Оваа анализа се користи во многу области, во многу сфери, е навистина многу корисна и јас сакав да ја споделам со вас, заради тоа што без анализа не можеме ни да дојдеме до решавање на проблемот, односно до разрешување на конфликтот, без разлика за каков вид на конфликт станува збор. Можеби ќе се изненадите, меѓутоа има и конфликтни ситуации
во кој што двете страни или сите страни кои се учесници во конфликтот се во право. Може Мухамед следниот слайд. Јас како за пример, за дека ова е навистина така, ќе искористам една стара индиска приказна за слонот и 6 слепи лица. Значи, бидејќи може би делува неверојатно дека се сите во право, а конфликт постои, односно судир постои, дека можеме да се најдеме и во таква ситуација. Овде имаме една индиска приказна која што ќе не демантира, односно го докажува спротивното. Во едно село дошол слон, се расчуло низ селото дека насред село дошло животно, едно големо животно слон, дека слонот е ваков и е таков. Во селото имало 6 слепи лица, кои што нормално никогаш не виделе и во мислите немаат представа, не знаат што е тоа слон, и отишле на сред село да видат што е тоа чудо и какво е тоа животно слон. Што се случило? Секој од 6 слепи лица, гледате на сликата, се фатил за различен дел од телото на слонот. Па така, онај слепец кој што се фатил за опашката помислил дека слонот е јаже. Онај кој што се фатил за рапавото тело на слонот помислил дека слонот е ѕид. Онај кој што се фатил за ногата од слонот помислил дека слонот е столб или дрво, или стебло од дрво. Онај кој што се фатил за забот од слонот, за клјовата, помислил дека станува збор за копје и дека слонот сушност е копје. Онај кој што се фатил за сурлата, помислил дека станува збор за некое црево или змија или нешто такво вртливо, витливо, еластично. И онај кој што се фатил за увото, помислил дека слонот е некое килимче, ладало, лепеза, значи добил таква асоциација. Секој од нив, во зависност од тоа кој дел од телото го пофатил, добил такво мислење за слонот како животно. И нормално, секој од нив го кажал своето мислење, почнале да се расправаат, да дебатираат, да дискутираат околу тоа што всушност е слонот, додека еден мудрец не ги заприл со зборовите дека нема потреба да се расправаат, бидејќи сите вие сте во право. Мудрецот им објаснил дека секој го замислил слонот онака како во зависност од тоа кој дел од телото го фатил. Меѓутоа, дека слонот всушност ги има сите тие делови и дека сите тие се во право. Значи, приказната е ја споделив за да знаете дека некогаш во конфликтот во судирот двете или повеќето страни можат да бидат во право и дека затоа секогаш треба да ја бараме причината за конфликтот за да можеме конфликтот да го разрешиме. Разрешувањето на конфликтите е посебна ситуација и е доста сложена. Следниот слайд, Мухамед. Да. Има многу начини и стилови за разрешување на конфликти. Значи, ова што овде е дадено се најприменуваните, најчестите или оние стилови на разрешување кои се однесуваат на конфликтите со кои ние најчесто се среќаваме во секојдневниот живот. Значи, надпреварување, прилагодување, избегнување, компромис и соработка. Стилови со кои што секој конфликт до кој што ќе дојдеме во секојдневниот живот, можеме да го разрешиме доколку имаме желба и доколку се потрудиме. Прво мора да кажам дека за да го разрешиме конфликтот треба да постои желба
интерес од двете страни или од повеќето страни учесници во конфликтот и дека дури тогаш може да постигнеме некаков резултат, односно да го разрешиме конфликтот. Надпреварување е стил на разрешување на конфликт во кој што едно лице по секоја цена настојува да го наметне своето мислење или решение за проблемот. Значи, повеќе лица нудат решение, меѓутоа едно од нив е упорно неговото решение да биде решението по кое ќе се реши конфликтот, односно проблемот, и најчесто во тој случај решавањето на конфликтот би било во негов интерес. Прилагодување е стил на разрешување на конфликт во кој што лицето е пријателски настроено и настојува да им угоди на сите страни вклучени во конфликтот. Значи, едноставно не сака да завзема страна, ако се повеќе заинтересирани лица вклучени, сака да се прилагоди, сака очекува и другите да се прилагодат, сака да им угоди и на едната и на другата страна и настојува да преку прилагодување и пријателски настап да го разреши конфликтот. Избегнување е стил на решавање на конфликт кога едноставно лицата, учесниците во конфликтот се преправаат дека проблемот не постои или дека не е од голема важност, па не е ни битно дали ќе го решиме конфликтот или не. Едноставно останува така како што е. Во секој случај замижува пред проблемот, го заобиколува во текот на комуникацијата или во текот на работата и на таков начин го избегнува постоењето на проблемот. Четврт стил на разрешување на конфликтот е компромисот. Компромисот е кога секоја страна дава некое свое мислење или предлог и секој помалку отстапува од она што го предложил за да се најде заедничко компромисно решение, односно секој помалку прави отстапка со цел да се реши проблемот. Најважен, како да речам, најбитен, најкорисен стил на разрешување на конфликтот е соработката. Што се случува кога го разрешуваме проблемот со соработка? Тоа е начин на разрешување на проблемот кога секоја од страните учесници во проблемот дава свое мислење како проблемот може да се реши, се седнува заедно, се разговара за проблемот, се бараат причините, се прави анализа, се даваат предлог мислења за решавање на проблемот, од секој од предлозите се зема по нешто и на тој начин проблемот или конфликтот мирно се разрешува со тоа што од секоја од страните се зема по нешто и секоја од страните придонесува за изнаоѓање на заедничкото решение. Значи, идеален начин, доколку веќе сме дошле во конфликт или во судир, јас ви препорачувам и воопшто е прифатено е дека соработката е идеалниот стил за разрешување на конфликтот, доколку до соработка, односно до соработка можеме да дојдеме или на таков начин да најдеме заеднички јазик. Што не е добро во овие стилови? Дали некој од вас сака да ми напиши во чат што мислите, кој стил е најнеприфатлив за разрешување на конфликтот? Да, Марко. Избегнување, Марија, браво, баш ви благодарам, избегнување, точно. Браво за размислувањето, значи што не е добро, јас морам да ви нагласам дека не е добро да замижуваме пред конфликтот. Не е добро да го игнорираме, не е добро да се правиме дека не постои. Ако конфликтот џоко исто така, да, избегнување, благодарам.
Да, бидејќи проблемот ќе тлее, точно Марко, меѓутоа со тоа тлење, значи постепено ќе се проширува, ќе зема се поголеми и поголеми размери и на крајот може да настани конфликт од многу големи размери, само заради тоа што ние од старт сме го игнорирале, односно сме го избегнувале. Мартин, избегнување, да, ви благодарам многу, браво за размислувањата, вас можда, Алекс, не им требаше ни работилница за разрешување на конфликти, се шалам. Значи, тоа е нешто, добро е да запамтите и да го применувате во животот, значи избегнувањето никогаш не е опција за разрешување на конфликтите. Соработката, придонес на страните учеснички во конфликтот, е единствениот начин на кој што може и со кој што е пожелно да го разрешиме секој конфликт. Следува еден краток цртан филм, Мухамед. Да. Предходниот слайд, Мухамед, за момент. Те молам. Да. Значи, првиот заклучок кој ни е од цртаниот, дека не е се во големината, туку и во техниката и во размислувањето и начинот на размислувањето, односно во мозокот србите велат ум царuje снага кладу валја. Дали некој сака од вас да каже кои техники, кои стилови на разрешување на конфликтот беа употребени во цртаниот мост? Има некој да сака? Соработка на крај и надпреварување, Мартин, соработка Марија, Сара соработка, Весна соработка на крај, да. Значи имавме надпреварување на почеток. Да, точно затоа се вратив на овај слайд,
соработка секако, да, Ѓоко, благодарам. Ви благодарам на сите. Значи, на почетокот беше надпреварување, видовте, и видовме како заврши конфликтот со обидот за надпреварување. Значи, заврши, двете животни завршија во провалијата, немаше конфликтот разрешница, меѓутоа на крајот две мали животинчиња со соработка мирно го решија конфликтот и преминаја на едната и на другата страна на мостот. Значи, тоа е она што и јас ви го препорачувам, тоа е она што ќе го кажам за крај и како заклучок на денешната работилница. Правете напори секогаш да конфликтите ги разрешувате по мирен пат, да употребувате стил на соработка, да ја слушате другата страна, да размислувате и за решението што го дава другата страна, секако и да имате разбирање за решенијата кои што ќе ги нуди другата страна. Јас имав толку за вечерва, може ако имате прашања некакви. Сузе, ти благодарам многу. Да. Ако нема прашања, Ако може нема да одиме на прашања, да одиме на очекувања. Да. Очекувањата од вашите очекувања од оваа работилница, значи беа кои се причините поради кои настанува конфликт, техники како да избегнам конфликт, справување со конфликтите, како да го зголемиме нашето ниво на толеранција за да избегнеме, дали треба почесто да ги избегнуваме, дали конфликтите се разликуваат според нивната тежина, корисно поминато време, да си поминам убаво. Јас се надевам дека одговорив во текот на работилницата на добар дел од вашите очекувања. Реков дека е ова општо, значи не можеме да земиме некој одреден конфликт за пример па да го анализираме во целост причини, техники, конфликти, справување и така натаму. Ви благодарам за вниманието, благодарам на Мухамед за техничката поддршка, на Алекс, на инструкторите кои присуствуваа на вечерашнава работилница и имам задоволство да ја најавам следната работилница, која што ќе ја води Миро Стојанов, педагог во Средно општинско училиште во Битола, кој што е ПХВ инструктор од 2002 година. Миро, се надевам дека во 2020 ќе имаме физичка заедничка прослава на 20 години од твојата работа во програмата Промоција на хумани вредности. Што да кажам за Миро? Миро е одличен педагог според мислењето на учениците и колегите. Миро е одличен ментор според моје мислење, бидејќи ме менторираше кога јас станав дел од ПХВ колегиумот. Миро е одличен предавач и затоа предава на БАС Академијата во Битола. Миро располага со многу вештини, од кои една е вештина во преговарање, што ќе биде и тема на 30-тата работилница на овој ПХВ циклус, која ќе се одржи на 14. октомври во 20 часот, значи исто време, исто место, се гледаме наредниот четврток. Ви благодарам.